Во моментов 2000 граѓани го чекаат одговорот за државјанство од Агенцијата за национална безбедност. Меѓу нив е Енвер Идризи, светски шампион во карате кој се надпреварувал за Македонија, и по него се насловени две сали и една улица во Скопје која го носи неговото име. До денес тој нема државјанство. За Лирим Дулови, ваквите примери се само уште една потврда за парадоксалност и абсурдноста на политичката сцена кај нас. Крајно време е партиите најсериозно да го сватат овој проблем и да го решат во согласност со меѓународните конвенции кои сме ги подпишале како држава и кои ги кршиме свесни. Се работи за наши луѓе родени во државата на кои Македонија им го има одземено правото на државјанство, правото на живот, правото да постојат. На ова мора да се стави крај. Сега, еднаш и за секогаш. Ситуацијата е алармантна, доколку се земе предвид и состојбата со COVID-19 и можноста за вакцинација, смета Смаиловиќ. Единствено стои дека тие се одбиени бидејќи представуваат опасност по безбедноста на Република Северна Македонија. Точка. За пратеникот Рубин Земон, државјанството е однос на граѓанинот со државата и двете страни имаат своји права и должности и мора да се изнајде начин тоа да се регулира со подобрување на законот за државјанство. Дебата јавна мора да се отвори во собранието, дури и да се наложи да се направи една проста евалуација на закон за државјанство. Ова што кажуваше Мерсиха и што ги слушаме де Нојве, ние немаме проста евалуација. Ние кога изменуваме закони, главно ад хок тоа оди, без некоја си подетална анализа, без да се чуе невладиниот сектор, да се чуат институциите. Во изминатиот период, Алијанса на албанците и Алтернатива поднесува предлог закон за државјанство, со кој бараат државјанството да може да се стекне со изјави на тројца сведоци, што за останатите не беше прифатливо. Тоа беше и причината овие партии да ги блокираат со илјадници амандмани, законите во собранието.